Кандидатите за претседатели познати, за да бидат и официјални, мора да се пријават во ДИК најдоцна до 21 март, а изборната кампања треба да почне на 1 април. За официјализирање на претседателските кандидатури потребно е претендентите за шеф на државата да достават 10.000 граѓански или 30 пратенички потписи. Во трката за шеф на државата потписи собраа тројца кандидати: Стево Пендаровски од СДСМ и коалицијата, Гордана Силјановска-Давкова од ВМРО-ДПМНЕ и Блерим Река од албанската опозиција. Првиот изборен круг за шестите претседателски избори е закажан за 21 април, а вториот ќе се одржи на 5 мај. По кој реден број ќе се најдат кандидатите, ДИК ќе утврди на 25 март со ждрепка. Кампањата преку која кандидатите ќе ја бараат довербата од гласачите почнува на 1 април и ќе трае до 19-ти, пошто следува предизборниот молк. Гласачите ќе избираат претседател на Републиката на 21 април. Болните и изнемоштени лица гласаат ден порано во своите домови, како и затворениците и лицата кои се наоѓаат во притвор кои гласаат во казнено-поправните установи. Втор круг на гласање ќе има доколку ниту еден кандидат за претседател не го добие потребното мнозинство гласови и тогаш гласачите ќе бираат помеѓу двајца кои освоиле најмногу гласови. Кампањата за вториот круг завршува на полноќ на 3 мај, а гласањето се одржува на 5 мај. За изборите да бидат успешни, потребен е цензус на излезност од 40% од запишаните гласачи.